СДСМ Битола ќе поднесе кривична пријава против градоначалникот Тони Конјановски за непостапување по одлуките на советниците за разрешување на членовите на управните и надзорните одбори на 6 јавни предпријатија во Битола. Во исто време ќе поднесеме преставки до Државната комисија за спречување на корупција против советниците Сашо Никовски и Златко Лозановски од коалицијата предводена од ДПМНЕ. Законот за локална самоуправа е дециден и јасен. Ако Конјановски смета дека одлуките на советниците не се во согласност со уставот и законите, должен е во рокот 7 дена да донесе решение и да го прати до Советот. Советниците го разгледуваат решението и одлучуваат по него. Ако Советот ги потврди одлуките, Конјановски е должен да ги објави во Службен вестник на Обштината и истовремено да поведе постапка за оценување на уставноста и законитоста на спорениот пропис пред Уставниот суд. Конјановски решение не донесе, туку одлуките ги чува во ФИОК. Конјановски час побрзо треба да свати дека градоначалникот ги извршува одлуките што ги носат советниците, а не обратно. Двајцата советници пак, против кои ќе поднесеме преставки до Антикорупцијска комисија, гласале за точки на дневен ред за кои имаат судирни интереси. Советникот Сашо Никовски не можел да гласа за точки кои се однесуваат на водовод, бидејќи таму работи неговата сопруга. Советникот Златко Лозановски не можел да гласа за точки кои се однесуваат на водовод, бидејќи таму од пред неколку месеци е вработен брат му. Според член 44 од Законот за локална самоуправа, член на Советот не може да учествува во процес на одлучување за прашања во кои тој или неговиот брачен другар, дете или роднина до втор степен странична линија има финансиски или друг личен интерес. Конјановски и ДПМНЕ ја претворија Битола во црна дупка во која не важат закони, туку нивната волја. Ги повикуваме надлежните институции да постапат, да го утврдат и да санкционираат башибозукот во општината.